СДСМ на прес прашуваат дали генералниот секретар на владата Игор Јанушев има фирма во Бугарија регистрирана во Ќустендил. ВМРО-ДПМНЕ велат дека Венко Филипче однапред капитулирал пред Бугарија и ја подготвува јавноста за нови национални отстапки ако дојде на власт. Според документи објавени од медиуми во Бугарија, генералниот секретар на владата на Мицкоски Игор Јанушев е поврзан со компанијата Флугбан Транс ДОО со седиште во Ќустендил. Генералниот секретар на владата Игор Јанушев има бугарски пасош, односно е бугарски државјанин. Прашањето кое треба да го одговори, на кои бугарски корени се повикувал Јанушев? Сега излегуваат информации дека е поврзан и со фирма во Бугарија. Тука, почитувани, е суштината на скандалот кој бара институционална истрага и постапка. Додека Бугарија секојдневно испраќа пораки со кои се негираат македонскиот јазик, историја и идентитет, Венко Филипче не гледа никаков проблем. Наместо да застане во одбрана на македонските национални позиции, тој ја убедува јавноста дека нема причина за загриженост. Филипче не преговара, не бара гаранции и не поставува црвени линии. Напротив, тој уште пред да добие каква било одговорност од граѓаните, испраќа порака дека е подготвен да ги прифати условите кои Македонија со години ги одбива како неправедни и понижувачки. Тоа е однапред прифатен пораз. Истата политика ја водеше и Зоран Заев. Прво ги убедуваше граѓаните дека нема опасност, а потоа следуваа отстапките.